Драмскиот театар Скопје денеска одржа комеморативна седница за актерот Мите Грозданов, кому овој театар му беше матична сцена од 1968 до пензионирањето во 2008 година. Доаенот на македонскиот театар почина завчера во 75-тата година од животот. Мите Грозданов е роден на 14 декември 1943 година во Струмица. Тој почнал да работи во Драмскиот театар во 1968 година со претставата Партитурата за еден Мирон, во која го открил својот богат, раскошен талент, уникатен и универзален. Во годините што минуваа, Мите Грозданов на сцената на Драмскиот театар остави седумдесетина улоги и уште се во сеќавање неговите сценски реализации во Мајка од Виткиевиќ, Грдиот Нарцис од Арсовски, Јане Задрогас од Стефановски, Татко од Стриндберг и така натаму. Тој одигра брилијантни улоги и во филмовите Сутјеска, Планината на гневот, Залез над езерската земја, Истрел, Татко или Проколнати сме Ирина, Црно семе, Среќна нова 49-та. Една од највпечатливите улоги на телевизијата по која го паметат повеќе генерации е ТВ серијата Случки од животот, снимена во 80-тите години. Покрај бројните улоги, Грозданов е и автор на поезија и ги објави книгите песни Откорнат од душата, Земјанец и Ме болат мислите.